Во поглед на ризикот кој што може да настане во врска со снабдувањето со електрична енергија, Управувачкиот комитет донесе заклучок со кој што Евана, компанијата Евана треба да формира тимови кои што ќе бидат со зголемена мобилност и зголемена оперативна подготовност, кои што ќе треба да реагираат во случај на нарушување на системот за снабдување со електрична енергија. Она што е како заклучок од страна на Управувачкиот комитет е екипите на јавното претпријатие Македонија Пат исто така да бидат во постојана оператива, во постојана готовност за реакција на определени критични точки кои што постојат на патиштата, кои што се детектирани од страна на претпријатието и од страна на Министерството за внатрешни работи. Исто така беше донесен заклучок во ситуација доколку се појави потреба од забрана за движење на определени возила, на тешки транспортни возила, на определени потези на патиштата, треба и граѓаните, и претпријатијата, и транспортерите да бидат свесни дека може да дојде до забрана за движење на определени потези на патиштата. Управувачкиот комитет донесе заклучоци со кои што се наложува уште во текот на утрешниот ден сите општини во Република Македонија да ги формираат своите кризни штабови, во рамките на кои што ќе вклучат претставници од Центарот за управување со кризи, на Дирекцијата за заштита и спасување и Министерството за внатрешни работи, и се разбира заклучок до Министерството за внатрешни работи, Армијата на Република Македонија, припадниците на полицијата и на војската да бидат во состојба на зголемена готовност